Населението на Балканот на прагот на 21. век е тема на меѓународната конференција за демографија што деновиве се одржува во Охрид. Експерти од регионот ќе дискутираат за демографската слика, за популацијата, за наталитетот и морталитетот, но и за миграциите. На оваа тема во овие вести разговараме со Катерина Даскаловска, експерт за попис. Добро вечер, госпоѓа Даскаловска. Кажете ни какви се вашите податоци, дали белата чума му се заканува на Балканот? Па секако дека опаѓањето на наталитетот е една појава која што е забележана во последните години и не само во последните, туку во повеќе декади има тренд на континуирано намалување на фертилитетот. Трудовите кои што ќе бидат анализирани на оваа конференција и податоците покажуваат дека намалувањето на наталитетот сега доаѓа во границата кога ќе има една жена во просек под родени под 2,1 дете, кое што представува граница за проста репродукција на населението. Со други зборови, значи дека веќе сите земји во на Балканот се соочуваат со низок фертилитет. Какви се вашите податоци во однос на миграциите? Имаме ли големо отселување од Балканот кој од високо развиените земји? Секако дека има големо одселување, балканските земји се по традиција емиграциono подрачје, не само од сега, уште од пред многу години, само што секако се менува структурата на мигрантите и профилот на мигрантите, како и причините за иселување. Знаеме дека имаше и големи турбуленции после 90-тите години и од политички причини, имаме и од економски причини, така да има големо иселување и спрема европските земји, меѓутоа има иселување и во прекоокеанските земји, во различен период различно се насочени нашите емигранти. Господи Даскаловска, ви благодарам што бевте дел од вестите на Канал 5 телевизија.